Вице-премиерот и министер за финансии Зоран Ставрески синоќа во посета на Битола во рамки на трибини со граѓаните кои ги организира ВМРО-ДПМНЕ. Ставрески, како член на извршниот комитет на ВМРО-ДПМНЕ, ја промовираше кампањата на Македонија и треба твојата идеја, со што продолжи директната размена на идеи, кои ќе бидат дел од содржината на изборната програма на партијата на предстојните парламентарни избори. ВМРО-ДПМНЕ е партија што ја црпи силата од народот, од граѓаните, и секогаш реализира политики и мерки и проекти што се за подобрување на животот на граѓаните, и затоа ни е значајно да останеме отворени кон граѓаните, да ги слушнеме нивните идеи, да можат да дојдат до нас пред да направиме програмата, да ни ги соопштат нивните размислувања, да направиме добри анализи, се разбира што од тоа можеме да го реализираме, бидејќи ние сме сериозна и одговорна политичка партија и секогаш тешко ги даваме ветувањето, но ако ги дадеме и ако тие влезат во програмата, тогаш мора да се исполнат. И како такви верувам дека голем дел од идеите на битолчани и на сите граѓани ширум Република Македонија ќе бидат вградени во новата програма за изборите 2016, односно за периодот 2016-2020 година. На трибината во Центарот за култура во Битола Ставрески порача дека секој граѓанин заслужува внимание и секој граѓанин ќе биде пречекан со неговите идеи и размислувања. Градоначалникот на општина Битола Владимир Талески зборува за реализираните и идните проекти. Исто така подсети дека токму првата банка на идеи започна во Битола во 2005 година. Вечера сме заедно по еден многу убав и многу значаен повод. Важни ми се вашите идеи. Кратко и само ќе ве подсетам, ќе ве вратам малку наназад за 2005 година. Првата банка за идеи беше отворена во Општина Битола. Сите ваши идеи ни ги пуштавте во СМС пораки, мејлови, лични и така натаму, и верувале или не, а вие знаете дека е така, најголемиот дел од работите што ги сработивме се всушност ваши идеи. Ние не сме за фрлање, ама не сме најпаметни во цел свет. Примаме од секого идеја. Секој ден можеме да научиме нешто од вас. Сигурно има идеја која што некогаш не сме ја сониле, ниту сме ја разработиле, меѓутоа значајно е да ги собериме сите, да ги селектираме. Оние реално возможните ќе ги прифатиме и ќе ги ставиме во идната програма. На трибината пред битолчани исто така се обратија и народните избраници во Собранието на Република Македонија, Лилјана Кузмановска и Зоран Илиевски, осврнувајќи се на идните проекти кои ќе се реализираат во Битола, а битолчани ги кажаа своите идеи и предлози. Мојата идеја конкретно се состои отварање на уметничко училиште, средно уметничко училиште во Битола. Да се направи нова скијачка патека и центар, малку погоре од Нижеполето, отприлика кај местото Орлови бари. Кампањата на Македонија и треба твојата идеја започна вчера во Прилеп во Домот на културата Марко Цепенков. Ставрески таму истакна дека досега главен акцент се ставаше на економијата. Ги посочи и проектите што ги реализира владата на ВМРО-ДПМНЕ и успесите што ги постигна во изминатите години. Сите нови идеи на државно и на локално ниво ќе бидат разгледани, а партијата ќе направи трибини низ сите градови и во руралните средини до крајот на годинава, за да се заокружи програмата на ВМРО-ДПМНЕ за периодот од 2016 до 2020 година.